с извино, може не е конјуктурно, не го зборува, они се у рукавици, они се ВСМРО, мене не ме интересира, ја не сум кандидат на изборите, нити ќе бидам. Ја задржувам право да го толкувам ова на начин на кој што го доживувам и гледам што прават. 10.000 луѓе ќе доселат у портата на влезот на Ѓорче, не е тоа на крај на Ѓорче. Како може за дупото Ѓорче у Савата Соверен? Е за имам и за тоа имам нова кованица. Не знам само дали ќе ми ја прифатите вие другари. Ајде. Косовицација на Ѓорче. Тоа е прилично блиску до. Не би сакал да кажам албанизација, пошто тоа ќе биде навреда за албанците, ама пошто ќе има албанци, мислам дека косовизација на Ѓорче е најсоодветен термин за овој терористички напад што се случи во сабота врз градот и врз сите нас. Терористички у наводници сега, да не ме фати точко да ме апси или да ми дава пријави или да ме водат по рочишта. Значи, у пежоративна смисла. Ја би го извел од наводници. Значи, не. Ти да ставиш три хемиски фабрики. Не зборам ја. Не зборам. Чека да ти кажам. Не, ја пијат вода 200.000 луѓе. Дозволи. Ке, терористички напад. Дозволи, ќе го разработиме тоа. Ја друго сакам да кажам. Ја го мислев. Денеска и Пешачев имав и обраќање кај мене на мојот YouTube канал. Косовизација на Ѓорче е многу сериозна символика на распадот на вредностите на општеството, на нацијата, на градот и ако сакате на крај и на она што го застапува ВМРО-ДПМНЕ, ВСМРО. ВСМРО. Зашто? Затоа што порано албанците што правеа? Порано купуваа куќи. Како беше? Прво у Тетово, најпрвен у Дебар. Затоа има у Скопје Дебар мало. Да. Доаѓа ти платја 5 пати повеќе него што вреди куќата. И така го освојува споро и неефикасно Дебар. Добро, они го освоја, сега е скоро чист. Сега у Скопје што прават? Пази што прават. Традиционална десничарска македонска и ВМРОвска, не ВСМРОвска општина. Овој ти прави план да ти досели 10.000 луѓе со албански инвеститор. Кој ќе се досели? У најголем број, најголем процент. Имаме такви примери? Секаде кај што беа такви инвеститори, кој доаѓа? Ја не сум шовинист. И не прифаќам некој да ме обвинува за национализам. Еве Арбон вели, така зборувате за економија, корупција, за Европска унија. За се. Не за мајка, за турбо фолк национализам. Не. И за ова ќе збориме. Затоа што ова е косовизација на Ѓорче. И тоа косовизација у најодвратна смисла на зборот. Ќе ти досели 10.000 луѓе, ќе ти направи џамија на диво, ќе ти стаи луѓе со шами, ја ги почитувам особеностите на религиското изразување. Ама некоја ми се наметнува на сила и на мене. Мене не ме интересира приватно и дома кој што прави. Но кој ќе ти го наметне тоа на улица, а тоа е на партизанска. Значи, си извинувам, може не е конјуктурно, не го зборува, они се у рукавици, они се ВСМРО. Мене не ме интересира, ја не сум кандидат на изборите, нити ќе бидам. Ја задржувам право да го толкувам ова на начин на кој што го доживувам и гледам што прават. 10.000 луѓе ќе доселат у портата на влезот на Ѓорче, не е тоа на крај на Ѓорче. А те подсетам ли ја 90-те години што се случи у Ѓорче 2? Тоа е на влезот на Скопје. Да, значи, плюс... Кондово, Ѓорче 2. Тоа е 5 километра. Не, ама тоа се полека навака се движи, разбираш. Пробеше Кондово, Сарај, па Ѓорче 2. Тоа е излезот. А сега ќе ти биде у... Сега ти кажам ја од влез на Скопје, од таму навака како иде. Ти си Ѓорче, с најважно. Па Ѓорче 2, па натака и полека Ѓорче, се придвижија на кај... Се партизанска, порт.
Тоа беше најурбаниот дел на Скопје, условно да кажам. И сега таму имаш ти ова што го кажуваш ќе се случи. Оди сруши џамија да ти биде. Ќе направат. И пет ќе направат. Не една. Еве една ќе, оди сруши. Тел вели на сред Охрид ни крена е... и легално минаре на џамијата. Да, ти... и ВМРО ДПМН не креваше джева која беше у опозиција, дојде на власт у Охрид, минарето на џамијата со тоа. Тоа би рекол за. Тоа ти е тоа е оваа реалност која што ја кажуваш, се согласувам 100%. Од другата страна на ридот, од оваа страна кај што ќе се гради сега, од другата страна преку Зајчев Рид, од другата страна се гради кај во на земиште на касарната Илинден. Бидејќи касарната Илинден дел од земиштето го отстапи на државата, која што сега на пример таму го продаде на лицитација и го даде на приватни инвеститори. Приватните инвеститори се исто Имер Салмани, Беджет Пацоли, тие се приватни инвеститори на таа страна Килинден. Навлезат од Косово. Кај Моби поток. Да. Така да, со ово можам 100% да се согласам. Се затвара Скопје цело. Треба да ме појачате режим. Не, се мрдаш. Така да, ВСМРО е дел од таа стратегија, дел од оваа тактика, за на крајот да се дојде до онаа ситуација за кој што, на која што предупредуваше Груевски, кантонизација на државата. И неки имаме кантони, Источна Македонија, кантон, у кој што ќе биде, да речем условно кажано, македонски, ќе имаме кантон Скопски, кој што ќе биде мешан, и ќе имаме кантони Западна Македонија, кој што ќе бидат мнозинско-албански. И посетираше ти Бигорски манастир е наш. Ако се сеќаваш оној покажуваат. Како се викаше? Бесетина овика. Манојловски, како се викаше? Манојловски мислам дека се викаше. Бранко Манојловски. Од да. Бранко Манојловски. Да. Тој викаше, тој напиша книга. Да. Тој сакаше да регистрира Албанска православна црква во Македонија за да побара владение над Бигорски манастир. И до тоа ќе се случи. Ја и ВСМРО ќе биде активен чинител во остварувањето на овие цели. И е, например, овој човек кој што дојде кај нас, сега пред да почнеме емисијата, е македонски бизнисмен. Кој што сака да инвестира, има бизнис план во Обштина Илинден. Кога му го блокираат планот со години и сега новиот градоначалник дополнително му го блокира планот, и дополнително бара од него работи кои што нема потреба да се доставуваат, го шетаат, условно кажано, тоа така се вика шетање по керамиди, за да го доведат до ситуација да биде уценуван и да мора да им завршува некој работи. Е, например, чекајте ги пушти в тие. Сега ги пуштам дел документација. Сега ги пуштам документација. Оваа да ја спремиш за да ја објавим. Само кропни ги обија да не се гледа бројот. Тие последните. И така на нашите бизнисмени, на нашите инвеститори, условно нашите. Седни. На наши бе, на македонски. Да не ти влегувам. Не е само условно македонски инвеститори. Сите се македонски инвеститори, но сега збориме по етнику. Да. По припадност. На нив им се крева чалам, им се проектира сила, им се бара рекет, им се бараат услуги и така натаму, за да им помине нешто што легално го добили. Они имат документација. Они имат документи, имат документација, се му е легално. Се што треба да напри обштината и градоначалникот да стави подпис и советот да го изгласа. И толку. Нема потреба од никакви други работи. Он формално правно сите работи му се завршени, сите работи му се чисти. Арно, ама градоначалникот вика, че ге секете, ке го дупиме, ке го кочиме и ке му викаме, ај сега дај ни го ова, дај ни го она. Ај дај 13 милиона денари за обштината.
Од ВСМРО. Таа градоначалникот на Илинден е од ВСМРО. Ау. Општина Ѓорче Петров и Мир Салмани у сабота гласа советот. У сабота се собира. А градоначалникот од Ѓорче од која партија? Од ВСМРО. Од ВСМРО. У сабота се собираат луѓето. Поштаво. Тулумби.